Што ќе прави Кичо од утре со апсолутна власт од државата? Дали конечно ќе превземе некаков чекор? Па мислам дека да. Па од утре мислам дека ќе почне да владее, ќе направи некоја реформа. Од утре еве се има све, има апсолутна власт, нема проблем. Значи сега од утре више може, сега е безбеден. Сега сите политики што са планирал да ги прави, кои што можеби се непопуларни, сега има доволно власт, доволно локална власт за да почне да ги прави. Дали ќе бидат тоа, не знам, Европска унија, дали ќе бидат некои проекти поголеми, реформи и така натака, сега може да ги прави, бидејќи колку и да се непопуларни, може да ги санира со тоа што има власт секаде. И нема проблем, значи нема да му удараат толку на рејтинг, а и да му удрат толку на рејтинг, ќе има простор да го санира тој рејтинг, бидејќи на пример ќе може, не знам, еве, нешто ќе биде по рејтингот лошо, меѓутоа ќе си направи некој проектче локално и ќе ги врати тие гласови или ќе го врати тој рејтинг. Еве сега сабајле у 4:30 дека лета за Брисел, рече. Се надевам дека оди у Брисел за да го отпочне процесот на интеграција во Европската унија. Бидејќи ја мешка се сомнам. Бидејќи доста е веќе да вадат наши луѓе бугарски пасоши, подобро е да имаме македонски пасоши, ама да бидат пасоши на Европска унија.